Ова е Здравев Никола, во заграда Дојо. Така тој се претстави. Го знаеме сите на градскиот зелен пазар во Кавадарци. И секоја година, тој вели 40-тина години најмалку, се собира со негово друштво од левата страна, сега ќе го покаже камерата, ова друштво. Проверивме во Кавадарци, не постои ни една дузена, би рекол, ни едно друштво, ни една група на кавадарчани кои толку многу придаваат внимание и значење на празникот Свети Никола, кој е денеска, се собираат во ова мало и на времето кога немало згради овде, и кога немало куќи, и кога немало многу луѓе, тој обичај до ден денеска не е избришан од нивните сеќавања. Кога почнале да се собираат, биле млади и убави, сега се само убави, а за тоа дали го потврди, ќе ни каже Никола. Никола, среќно име. Среќно име. Благодарам, фала, здрави, живи све. Многу убава атмосфера овде. Па, ба, го тераме години, години, разбираш. Го тераме 40, Колку години? 40 години го тераме. Ошто оној дуќан што урна, а? Сите беа. Таму беа најубавите луѓе. И сега се тука најубавите луѓе. Таму беше Џоко Настов, која Панчо Грков, Џоко, мислам, Стенка Шот, Џоко Бане, Перо Арсев, Данилчо шо е од Бењеше, Тасев на, вака, Вано Тапијата, потсети. Многу знајни и незнајни. А овие другари кои се? Вие се исто ка они, али ни остан живи. Си го тераме така, разбираш, си го тераме. Зошто Свети Никола? А? Зошто го терате Свети Никола? Па тоа е најголем празник. Најголем празник е, разбираш. Тебе ти е име? Да. И тоа е како повод да се седнете да се поразговарате. Фала Богу на Господ и на Свети Никола, разбираш. Тука нема лага, нема игаѓа. Сите чесни иде, разбираш. Не смее еден да превари или во оно. Можеш ли да ни кажеш кој има какво занимање? Занимање? Од твоите пријатели. Вие се пензионери се. Добро, знам дека се пензионери. А, вие, си кажам, Што биле на времето? Вие самарџија. И воден инсталатор. Вие упечатниците. Добро. Штампар. Вие беше во општината. Вие беше кондуктор, шофер. А, така. Вие беше шофер цел живот, цел живот шофер беше експедиција. Сеги го. Вие баклавата ама да, возеше. Миџо по рибите беше. По рибите. Геро беше у транспорт, сега е у друг, не арен се имаат, а добар е, добар е. Па немој туку да го А Јано е ловџија. Лозар веќе. Лоз, да. Ово е тишер. Паркијата е најдобар во градот за клучеви, такви работи што е, разбираш. За сефови. За се, за се. Се, да. И овој што малку ќе се заврти од оваа страна. Још ми го нема, Још ми го нема. Ево го вие. Е, вие има занети многу има. Самарџија, воден инсталатор. Лојзо работи 20 декара, сам го работи. Сам, знаеш што е сам? Знам. Сам го работи. И кажи ми ти што си? Јас сум цел живот трговец, подобар трговец, не се фалам. Кажи му кој ти го даде занаетот. Тоа ми го даде баце на 16 години, одеме у Будва, на мојство. Така? Лична карта, лична карта немав јас и грози со Фичо Комбе. Со Фичо Комбе. Одеме и ке инка, што е, нели, кога се идеш од Будва на Тито град, инка на бензинската, на страна полиција. И што вика? Добар, мислам, на, Добар дан. Да. И вика, документи. Вие, ја документ немам, немам лична карта, што знаеш. Југославија. Ма зимат мене, па многу одамна е воа, ја бев 16 години. А додека лична карта. И му викам, баце, на купи гајче. У комбито. Ма зима полицијата, ма носе таму, ма зима полицијата мене и на баце му викам, ја, детиште, молим те, седи тука, му изгориш, а чесен јас. Одем во полицијата, питува таму, они си има таму, так, так, чист. Ма враќа полицијата на бензин, го гледам, Фичо Комбе. Добро е. И ми се ослободи душата. На купујче, знаеш, купиќ што е. Се идеме од Буда. А, Купи се носине, гајче. А чека се, и од тука, кога го виде баца ми слободи цр до бејнцица. Парги му вика, полицијата не смееш да мрднеш. Че го чекаше. Од тога се украде банката. Добро. Пошта, пошта, пошта. Пошта, пошта. Тоа е 71-ва, втора година. Абе, јас 16 години сум. Толку е, толку. 16 години. Јас сум 56-та роден, а тоа, значи, кога ќе израчунаш, тука не е, разбираш. Тоа ја бев 16. Лична карта нема. Нали, не, нема. Како? Добро, докажи мислата. А, нема. И од тука се качиме во комбито, разбираш, и се ослободи, душа ми дојде. Прв пат во живот одам, разбираш, прв пат тогаш со него отиде. Грубица предаваме, кардинал. Затоа ти е тој многу значаен. Значаен, да. Кажи ми како се, освен Свети Никола, ви собирате и за други дена? Нема, на пример, име да не е вака. Нема шанса. Немој така се, ја софа не давам, ја софа си давам за моето име. Немој така викаш, ја давам софа. Извини, ќе кажат некој дојде многу богат. Вака да биде богат. Он ка 30-ти, Антонија си дава исто вака. Ма разбираш, исто. Петро кај исто си дава. Вано Свети Јован исто. А Џоко, кај Џоре сите. Димитро Шемата исто. 20 кај Благоевец исто. Џокито исто. Јано ден кај сите. И се вака. Што ве тера така да биде, да се... Нема поубаво тоа. Што ќе ми се мене, на пример, 50 евра у годинца? Што ќе направам ја? Ништо. Ништо. Убаво вака се видиме се, ама само ни фали еден човек. Кој? Дано Шиников. Што е работа? Отиде. Отиде сирма вака. А многу добар беше. Многу добар. Е, тоа ми е. Коле, за сите луѓе вика дека добри биле на кога ќе умрат. Вој се е добро. Не, не. Лош човек ја нема. Нема лош човек. Вер. Лош човек нема. Де да видиме дали се лоши или арни. Што бара овој човек од Марен? Ами јас пазарот го терам, покрај пазарот и тука друштвото, пензионерка отиди од пензија и почнаме да се дружиме. Пред 5 години у старото дуќанче наму се дружиме и остана така традиција, на кој му е името, се софра да ваква. Ја кај Благовец, тука го тераме у градот и така ред сите имиња ги тераме тука. Има ли во Марен вакви собрани? Има, ама не е вака. Иначе не се клети. Пораснаа децата, се поделиме малце, така, другарство од надија и така остана. Пеце, кажи ни ти за поводот, вака што се собирате. Ами, у поводот, празниците кои и тераме, овака другарски, пријателски се збираме. Си го тераме маслаето, пријателите, вие што сме блиските. Секој си носи кој колку што може. Си раздаваме, што викаат, да се најде и за живи и за мртви. И така. Има ли разлика кој е богат, кој е сиром? Не, спрема нас нема тука. Сите сме исти. Кој да го брдни, ја, на тука не иде. Не, Кога имате потреба од нешто во домаќинството, си користите некој? Обавезно. Ако кој има мака, цевка пукнало, казанче расипало, сондило, си идеме се помагаме, или па земјоделска работа, кој како треба ќе го викнеме, мамо, намо и така. Само доктор немате, колку што може да. Не, не, како не да Боже. Имаме доктор, али ни замина. Драги Бог да го прости, он од време на време удараше, ама си тој. Во Кавадарци нема вакви обичаи, или ги има многу малку, или ги нема. Многу ретко, многу ретко. Порано, у времето, се сеќам на стариот, кога беа Билјана, така се викаше нивното друштво, беа многу активни, мислам, Колеица, Свети Никола, и си одеа на имиња, на вакво тие работи, тие, ама сега народот, дали Што е работата? Дали времето тоа го направи, како? Оттуѓување некој меѓу луѓето има. Па може да се каже и така. Не се поднесувате еден, иако нема причина. Нешто, дали бие партиите јер си па луѓето и како да кажем, ја не знам. И нема зближување, сите се напаѓаат еден меѓу друг. Вие воа, вие ноа. Кога сме кај тоа, има ли тука такви расправи? Нема кога јас со овие му кај тој си е многу проблеми јас. Како го викат? Ѓоко му кај, он е најклет ме, каче, доста му вика, одмор ме малце, викам да е. Ама, каче мајот берики и тоги, после, се мирен џо, вакво е. Ама нема, да го јаричето носи. Не, а со тоа, далеко. Добро, да ги прашаме, еве, инспекторот некогашен. во собранието на општина Кавадарци, Орцо Клинчаров. Јас сум новалија во оваа екипа, покрај Димито Шемов, деа комшијата, ме доведе во екипата, иначе секој пазар тука сум. Се допаѓа ли ова друштво? Е, од ова друштво ловџии, се ловџии деа. Диме, шо вика ова пријателчето? Убаво вика, стари комшии сме. Шо ти текна да го донесеш? Ами, така се дружиме и ајде, сега не е ово зимно време, послободен, инаку у Ресава е повеќе. Ама еве, кажува, веќе послабо ќе одам у Ресава. Не, нема да работам веќе. И така. Цел живот на работа, Орце, и вака пријатно ли поминуваат деновите, подобро ли е дома да седиш или тука да бидеш? Се знае дека дома се е за дома, кога највеќе си дома се преку денот е убаво да имаш убава екипа како што е оваа. И мине и времето и интересно е, и за здравјето е добро вака, разбирате. Не, попусто жените си сакаат и вакви седенки, си излафуваат, дали на мажите им олеснува малце? Секако олеснува, од мислачки ќе се ослободиш од мислачките и обврските, разбираш. Друштвото е за тоа, најубаво да си седиш и да уживаш. Секој ќе каже по една приказка и смеа. А смеа тај здравје, разбираш. Колку време си со овие луѓе? Па, ево, единствено од колеги со Вано, еве со Доно, работиме, 50 години се веќе тука. И одамна идам јас веќе тука, има едно 15 години. Еве, сега сум пензионер. Ако не дојдеш еден ден вака, шо би? Не, обавезно, секој ден некој. Тешко, ако сум отсутен од градот, тога може да не дојдам. Се сеќаваш ли на твоите денови поминати во автобусите, на Тиквеш Транс? Како не, на сабајле, секоја сабајле, Џован, натузно одеме. Ставаме рано, у 4 саат мора да станеш. Цел народ беше во автобуси. Тоги беве ние како монопол. Тиквеш Транс, после се префрлиме у Тиквеш Експрес, монопол беве, немаше такси, се со автобус се одеше. И до ден денеска некои стари веќе у пензија се студенти, ме познаваат и ми се захвалуваат за Како ја прими оваа промена на се, промена на животот во Кавадарци? Ами промена на животот, си тече животот. Не ми влијае. Нормално си тече животот. И така. Да го прашаме твојот пријател, тој ни потврдува и тој беше во едно транспортно претпријатие. Тиквеш Транс, јас сум Тиквеш Транс, од први. 42. И тоа сум положил 63-та у Смедерево, кај шофер. Што значи тоа? Од тога турим два ден до некне возел. И оште воза, денеска продолжувам возачката. Колку години имате? 81 почна. Даваат ли продолжена дозвола? Не сум болен, како може да? Чим ва користим, даваат. Велат дека возењето е занимање, сега се зима плата убава од возење. Не знам како беше порано. Најтешкото. Порано беше се двосмерни патишта. И од тука кога ќе тргнеш, у 5 поручок утре, за тргнеш у Рим, у Трст или у Милано. Полоши патишта имаш. Па полоши патишта. Се тесно, знаеш како се разминува. Фапче да го возиш со 60 не оде повечко. А товарен. Штицот комбинатот на семе за Италија, ќе товара 20 тона, а она не носи ни 15. Кој ти бил најскапиот товар до сега што си го возел? Најскап. Најскапиот товар у Раде Кончо товари сребро 12 тона. За Скопје, за Раде Кончари. И тоа со никој не кажа што сум товарен. Само ми вика ќе застанеш таму и таму, на друго место не смееш. И цел ноќ вози сабајле у 5 и пол. Не фалеше ни едно грамче. Како ќе фалеше, еш ни запечатено. Не знам, ја не знам што возам. И кога стигнам у Скопје, Раде Кончари, магацинерот беше Турчин. Турче. И вика: „Мајсторе, знаеш што носиш?“ „Не.“ „12 тона сребро носиш.“ Е, таа најскапа тура. Ама да знаеше, вака, сега те прашувам, да го знаеше што товар возиш. Не може да застанам. Директно таму право, да јас си ми дозволија на Шит да вечерам. Кажи го твојот коментар за ова собрание овде. Како оде се позближуваме. Секој ден. Јас сум прв тука, најстар сум, прв идам. Ево, дојде нека каже. Немаш ли некој пратенички, овој, задача од дома да купиш нешто? Ништо. А имам таму бабата. Еве сега купи. Ако нема вие, ќе рече Димчо, ојди земи, ја дури ќе дојде па. Ваа екипа не се разделува од неа. Само тука на езерото. И на езерото. Не, не, не постои во градот вакво нешто. Не, не, нема, нема. Јас сум меѓу најстарите сега моментално. Кармо еден и замина. Нек не беме ни у четири дена се на езерото терам ја и Вано. Читувате ли меѓу себе? Нај, нај. Што треба се? Сега само вие ни жени малку избегаваме, не можеме никако, капани сме. Ако дошол Орцо, ако донел Диме, дали помладите би можеле да го наследат тоа? Може, може. Може, може. Во секоја доба. Ваква екипа ретко има. На тоа се оде веќе. Ма нема Македонија, нема така. Ва, може ти кажеш, сред град да го ишеташ, не можеш да најдеш вака кај да седнат у секој ден. Не да речеш денеска, секој ден. Благодарам, затоа и дојдов да ве видам овде. Еве да го прашаме Џоко. Како, Џоко, ти ама да го спои со ова? Види, за да збориш нешто пред камера, треба да имаш култура. И да кажеш што збориш. Секој збор се мери. Секој збор се мери. Пецо ме направи мене у градот криминалец, најклет. Не криминалец, тоа веќе не може. Не, не може, тоа е негово размислување, толку му фаќа тиквата. Добро. Е, тоа е тоа. Иначе јас сум, не го рачунам како родител, најздрав пријател, кога сум го викнал дома, дали чешма, еве нек не имав горе на кровот, Бог да го прости, Ило Маренецот горе у купателото, не ми наместил сливник. Така? И со ветер кад дуа, дали буки ка местев, тие што местеле буки, а букнале некоја черемида, и сега ветер кад дуа и унатре вода. Некња со еден збор дојде, о, нема проблем за тоа. Колку години тој е мајстор? Пецо е од векот, од векот од Оџија. Од 69. И плюс тоа у градот веќе нема кој самар да ти направи. Он самарџија го научи покрај татко му го научи и си ја брка работа, кој има мака оде, остај го денеска, утре поручок дојди, земи си го и нема проблем. Чоки, сакам да те прашам нешто. Спомна на почетокот клет, зборчето клет. Дали кавадарчани се клети луѓе? Слушај, ти кажам една работа. Или се добри луѓе? Кавадарчани се многу добри луѓе. Али од добрите луѓе, како викат у Рушта, има и, така, има и такви. Има тоа да бидеш сигурен. Некој ако те види малце ако си на површина, одма гледа да ти ја скине главата. Тоа значи и завидливи се. Не завидливи, ненормално завидливи. Ама затоа и дојдов, вакво друштво тешко се. Види сега, јас сум помал од вие, од Вано, од Пецово, од Димчо, од Доно, од вие. 70 години, 71-ва терам. Јас секогаш, кога сум бил млад, секогаш сум учел од старите луѓе. Да бидам културен, свесен и паметен. Да не траскам глупости. Ка Пецо што кажа. Најклете. Него јадам, треба да кажам, воа оде на телевизија, како? Како може да му рugувам мен најклет? Зошто клет? Што ти имам направено? Праша го дали сум отишол на вечера, на ручок. Дали кога ме викнал не сум помогнал. Ај, вамо дојди, одам. I'm sorry. Нема проблем. Еве, тој ти се извини јавно. Па треба да се извине. Праша го, праша го, праша го јавно да се извине. Еве јавно, еве ќе побарам јавно. Еве, многу се извинувам на Џоко Мокретов и тоа со, мислам, меѓународен јазик, I'm sorry, Џоке. Сега сакам. Ќе отиде таму. Сега со Паракеата малку да поправиме муабет. Здраво, Паракеа. Добар ден. Како тебе клучар не се раѓа? Па бех ја прв клучар, званичен. Званичен. А, освен збировите овдеа у чаршијата, имаме друзи збирови. Повелете. По викенди одиме на викендички, ки Пецо, ки Џоко, на Мојта, на Доно. Значи, почитувањето продолжува. Ја, ние имаме на езерото со Доно на Полошкиот манастир. Пецо на Лојсто има викендичка, Џоко има овдеа на Модрите стени. И се дружиме, се дружиме исто вака, за викенди, за посебни денови, да речеме. Дали душата ви е позадоволна од ваквите средби, после ваквите средби? Ами тоа не праве храбри. Тоа не праве храбри. Велат дека душата е многу важна работа. Да. Не физичкото здравје. Ево го уште еден иде, ако од таму, од Тиквешко езеро. Дојди зад мене. Кога спомна езерото, нема вода нешто последно. Абе, нема вода. Тоа е природна работа. Не е природна работа. Обично. Не е природна работа. Политичарите не ја зимат водата. Не, да, после да го направиме, нема на. Обично е, не. Кажи ми, кога ќе го направат чебрен. Кој од овие другари, пријатели ти е најдраг? Сите ми се исти. Сите исти. Како прстите, така и човеците. Не делиме, ни не се делиме. Можеби затоа сте опстанале. Па, опстанокот е у гледање у очи. Ѓоко добро рече, почитување, ако нема еден меѓу друг, не, ништо нема. Не мора да се сакаме. Не мора да се сакаме, ама да се почитуваме е неопходно. Има ли иднина твојот занает? Гледам таму некој. Има иднина. Има мојот занает иднина, го наследија мои луѓе. Добро. Го наследија мои луѓе. Ќе ги биде ли? Кои што, па сега да кажам, сите ме третираат маренец, а јас сум, овај, сите ме третираат ваташанец, а јас сум маренец. А, не сум знал. И па тоа. Добро, Камчеви се познато семејство, ако си од тоа семејство. Камчев ми е близок, ми е близок и он го наследи мојот занает. Со среќа. Со обеќање дека ќе се помагаме, дека ќе советуваме, да. Да, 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 да. Понекогаш и тебе те користат. Да, сите работи. Благодарам и. Иначе, да. Иначе у Кавадарци, прв сум што сум отворил дактилобиро, така е, прв сум донел клучеви за изработка, прв сум донел печати, четврти у Македонија сум донел печати. Значи си мајстор на занаетот. Па се што сум донел у Кавадарци, сум донел што немало. И сега оваа маса, овие маси овде ти се заслужени. Да. И сите ги заслужуваат, не само ја. Благодарам. Ај сега со овој човек малку да правиме муавет. Добар ден. Добар ден. Како се викате? Јас сум Ѓорѓе Стојанов. Ѓоке, здрав и жив. Колку години имаш? 76, сега 77 почнуваме. Кој ти е најдобар пријател од овие? Сите ми се исти, нема еден. Те почитуваат ли сите? Сите и почитуваме и сите не почитуваат. Кажи ми, што те тера да дојдеш овде? Друштвото, пријателството, времето да го поминиме тука. Пензионерските денови да ги поминиме. Тоа е. Пензијата, голема, мала? Пензијата е средна, не е ни голема, ни мала. Не се буниш многу, не те гледам на овие собити. И да се буниме, нема фајде. Нема фајде. Тоа сето партиите го решуваат. Па да, политиката многу работи ги... У политиката не се мешаме. Така е. Што пиеш денеска? Денеска вино пиеме. Вино? Да. Инаку, имаш ли обичај вино или ракија? Слабо и вино и ракија слабо пиеме. Не сме многу по пиењето. Повеќе сме по друштвото, вака да имаме друштво. Кој најмногу пие од ова друштво? За тоа не може да кажем. Добро. Не може да го одредиме. Сите си имаат свој адат. Сите си имаат свој адат. Добро, еве сега колегата твој да го прашаме. Добар ден. Добар ден. Кажи ни како се викаш. Јас се викам Ицев Јано, од Бегниште, село Јано од Бегниште. Тука ли живееш во Кавадарци? Тука живеам. Јас дека почнав да идам пред 6-7 години. Бегниште големо село? Големо. И така, и така, има народ. Ама, Чекај бе, чекај сега, колку Ама Кавадарци, убава ова седенка овде. Многу убаво. Јас пред 6-7 години не идев ја никако. А јас сега кога ќе дојде среда, петок, недела сум тука редовен. Покрај Пецо. Аха. Снеловџи. Значи, некој има матица. Е, така. Ја покрај него дека почнав да идам, иначе вие луѓе сите се постари, јас сум најмал дека. Он знам дека е ловџија. Да, да, да. Е, јас сега покрај Пецо и човеците ме примија, ме поштуваат, ги поштувам. Кога ми е моето име, ќе донесем Кој е твоето име? Јановден, Ивандан. Ивандан, Јановден. И ќе донесем јас сирење, си носам од дома, си имам домашно. Сирење си имам козички. Правите сирење? Сирење си правам козјо и ќе донесам тука за месец за името. И така, и многу, и ако не дојдам среда, ме нервира дома. Мора да испаднам, така ќе дојдам. Е, сега така идам само да ја видам екипата. Сум дошол и други денови, гледам дека по некој човек има обавезно. Обавезно. Доно многу, и вака ме поштуе многу, Вано ме поштуат. Како јас на езерото куќа имам и таму на манастирот куќа имам четири колку. Браво. Ресторан син ми има, Џеко Лулчо има кафанта, и тоа е наше, и таму работиме, дојдем, помагам на синот кога. И лојзе имам, ајде. Може ли да коментирате што е подобро во пензионерските денови, да се биде активен или да се биде пасивен? Пасивен да се седи дома, покрај телевизор и така, или да Не, не, не можам јас дома да седам. Аха. Ја оти сум земјоделец, со стока се расправам, кози, Добро. лојзе 100 декара. Добро. И тоа го работам, ја немам време тука, само среда ми е чејф да испаднам, недела, сабота да дојдем и чекам недела кога да дојде, дојдем со Пецо по лов. Сега лово стои ли е? Или Моли? се лови ли? Се лови, оште се лови. Сега ќе прекине. Кој дивеч најмногу сега се тера? Не, не, по зајци, исклучиво јас сега по зајци. Кој терен има зајци во Кавадарци? Па има таму, копачот. А на овие години можеш ли ти да одиш на лов? Ветрот ме носи. Добро. И еве, Привршуваме со разговорот, еве ќе седнам со луѓето. Добар ден. Добар ден. Како се вика? Јас сум Герасим Јованов. Геро. Геро. Вика. Колку години доаѓате овде? Од 15, 20 години сум доаѓал. Порано кога возев, ти дојдам од пат, првен тука ќе дојдам, па после дома. Со кој најмногу другарувавте овој период? Со сите, најмногу со Петро и со Јано, ти се дојдам, со Ѓоко. Не лажи. Добро е, добро сега. Кога има зор, кога ти... Чекај, молим те, Ѓокето, да не го заборавиш. Не, со кој човекот, друго питај. Најпрв го познав, најмногу со, нека. И со Ѓоко живеам 40 години, најпрв. Што возевте, речете, кога возевте? У Тиквиш Транс. Тиквиш Транс. Да, порано бев на езерото као деме, меѓу вие најпрвите, Доно има први. Сега во пензија сте? Не сум у пензија, уште пет-шест месеци, дека, да. Уште со дедото, као од 10, со тоа чамчето, што го купи од Јано Мечката, тоа од Пољаците беше, он му дај цела кујна, за да му го даја чамчето. Женети ли сте, имате ли деца? Имам жена со две дечиња. Живи, здрави? Живи, здрави, дека. Како ги оценувате овие седенки овде? Сите, не само за празници, и за другите. Тие половина ми се од транспортот познати и пред тоа на езерото. Да, има неколку возачи на возила и тие беа од државниот сектор. И еден добар мајстор, Трајчо Наумчев, што беше покрај него, најмногу живеев со него и на Јано, брат му, имаше таму викендица на езерото. Половина од таму ги познав. Што е подобро во животот, да си богат и да имаш пари, или да си сиромав и да имаш друштво? Друштво да имаш и среќа. А пари не се многу битни. Парите се основни, без нив не бива, ама мора да ги работиш. Ама во младоста луѓето не се свесни дека парите не се се во животот. Не се се пари. Што било со повеќе пари и со помалку пари. Некаш у моите години сум бил со повеќе пари, по младите години, некаш ќе дојде помалку пари, али Денеска му име на Коле. На Коле му е, на Ако не беше Коле, ќе доаѓаше ли овде? Па ќе дојдев, али, на пример, вие денови се такви бележити, као што Прилеп или секој со Никола, некој сега славе дома, некој тука. Во секој случај убаво, не? Добро. Да завршиме ли? Да завршиме. Еве, завршуваме. Еве, пак ќе дојдеме кај Пецо и кај тебе. Да, да. Коле, кажи ни. Слушај, што да кажам? Сите си кажаа по нешто. Вакви луѓе нема. Нема. Вакви луѓе нема. Кој сака да ти кажува? Ние има завидливи луѓе. Сега воа што на гледат нас сега. И сите во зградата. Не, може да направите иницијатива, па да се собираат и други. Може и добро да се случи нешто. Кога шумиме сите ни, тогаш ќе одат, ама џабе. Тоа се оригинални. Ние сме оригинални. Ние сме, чекај, дозволи. Ние сме од деца, од деца, знаеш што, мислам, јас сум најмал, мислам, Геро е најмал, а Јано ми е генерација. Добро. Генерација ми е. Е, ја нема, на пример, да завиде некој или воа, или ноа, разбираш. Не те прашав нешто и никој не... Ако на некој му е нешто лошо, зорт, му требаат пари, Е, како или дали си помагате? Како не, обавезно тоа. Еве, да пример, Марион, Ако има стоцка, пет банки му да. Пет за мене ќе останат. Оти јас сум така горовит човек, јас сум се, оној дучен што е. Извини се, Марион. Оти ова ваше собирање ми личи на еснафлук. Да, да, тука нема промаши. Да. Промаши нема тука. Промаши нема. Ако му треба на некој, одма. Вие одма овде. Ако треба друг, одма овде. Ако јас, ако треба ја да помогнам, одма помагам. Ако се денеска на Свети Никола се собравме за твојот празник, за твоето име да го одбележиме, кој ќе биде следното име? Собирање. Е, Андонија. Андонија, тоа е на крајот на месец. Атанасов, да, после Атанасов ден, Андонија, па Атанасов ден. Видиш, а Донос ја, мислам, има работа, се ќе ни се. Така ли се? Така. Поспат Атанасов ако има, ама сега Атанасов ден, Атанасов ден нема сега. Атанасов немаме. Јасно. А па си го славиме. Некош, пак, нити собирен. Ќе дадеме по една стотка, по една стотка, по една стотка, така ли? Ќе дадеме, па си ни правиме игренци. Секој празник го тераме убаво. Секој пат. Јас сум многу благодарен на овој што е Пецо, Тасе се вика, у прехар мој девина. На 16 години јас одев со него. И занает си го научи од него, да бидам трговец. Знаеш што трговец што е? И си трговец и понатаму. Па, фала Богу. И тоа сум од дете, од 16 години, 79 сум започнал во Ангопромет. Сега каква е ситуацијата? Сега ли? Сега знаеш што е? Зимам 20 кила јабачки, да ми мине времето, оти ја дома не можам да седам. Да извадам чириличка, цигари си купам. Е, вака, воа си го направиме игренчето, разбираш? И стално кај нас има, се убаво има. Коле, вечна слава. Вечни да бидете до живот, на 101 година живеете сите. Телевизија КТВ и РТК не дошле досега на вакви обичаи во Кавадарци. Пецо, завршуваме со тебе. Ја мислам дека не бе прв пат да имат. Неќе со мајстор Душан, нели, ви бете тука. Да, меѓутоа, вие сте оригинално друштво. Да, ми мајстор Душан, не смееме да го испуштиме и него. И он е тука у наша екипа. Каде е сега? Ами он е сега, се знае каде, у берберницата ки Зоки, он му е тоа последно место. Одовдеа ќе си отвори, ќе поседи пол сат, сат, ќе си направиме муабет. Блажо Еврејата, Данче, Дано Голчев, ја и ред други, виш, кој ќе прв барев, деа, дојо ако не е отворен, се собериме таму. Завршни зборови твои за крај. Ами, завршни зборови за да ви кажам дека ја мислам до сега у Кавадарци ваква екипа никој пат не е имало. Нема ни да има. До сега и нема ни да има. И плюс тоа е изгубена чаршијата, нема со кој муабет да си направи, значи, ја ретко излевам вамо веќе у плоштадот, не можам да сретнам Кавадарчанец. Се со луѓе од јебанџии, не ви познавам, не ги одувам. На добар ден на мој си речеш. Многу ретко некој го сретнам. И тоа од тука, ако те име, че име ки буки у кафанта и така. Со Агата, со Димето, тие Черчил, вие, ние, ќе направиме муабет и така. Благодарим, многу здравје. Е, така, и се да е убаво, нека биде вечно името на Свети Никола е заштитник на нашата вера. Е, бате, бе, е, така. Бидете поздравени се на. Сега ќе ви снимам. Ти ви еден по еден вака.